сега осознав се, како што некој рече, ама не знам ништо, односно станав грешен. Зошто? Затоа што живеам во порок, а сум чесен. Второ, правам добри дела и сум бесен. Арно ама тој револт, некогаш во младоста што ми го оспоруваа, негираа, и ме омаловажуваа, сега мојот град зборува, и луѓето од универзумот, односно не е една верзија, него косиот мост за полињата да ги спои сѐ она што постои и што создал некој, ние први го обединуваме. Значи, сѐ е напишано, претседателе, да не зборувам и да бидам краток. Пораката е она што го створивме да влезе во резолуцијата и токму затоа кренав рака. Значи, Светскиот конгрес, да, тоа е еден корпус деликти во правната форма, пред кој ќе молчат боговите и моќните кои го прават тој светски заговор за кој го гледаме секојдневно како еден убав холивудски филм. Верувајте, пишував понекогаш и колумни, ама сфатив дека ми се досадни. Пораката останува многу посилна ако ние сите заедно ја прифатиме, иако сме малку овде. Овде вас ве чувствувам како крвни браќа, по ген нормално и по аманетот, заветот што остана. И само ќе додадам документ. Лани почна страшната битка на чистење на чедата на МАК. Правите Македонци. Значи, нема, вие гледате и знаете што зборувам. Мене ме испљукаа 100.000 гледачи зашто песмата „Аманет“, за која сум добил, не знам, 9000 евра, не вредела, па реков, нема да коментирам, ќе си траам да замине тој наред на заговорот кој уништува сѐ и бриши. Арно ама мудроста што ме напои со години, ќе ми простите, ме учи како да го совладам злото. А оној што ќе умее, не е тоа политика, не е тоа тактика, него мудроста на создавањето во која основата е љубов. Браќа мои, ќе ми простите, зашто јас другчие не знам. Мојот оптимизам е резултанта на љубовта што не сум ја измислил, него ми ја оставил. И пред Исус и христијанството да се појави беше самарјанство. Ама сето тоа пред тоа, не треба да заборавиме дека ние Македонците први го обединувавме светот. И најголемите рожби на човечкиот род, што денес до олеле мамо кога вриштат како јас, што сега имам снага да зборувам, верувајте, во мене е злото, ама го победувам. Идниот пат сите заедно ќе славиме, ќе ве соберам, зашто ние, светот чека да го ослободиме, да го спасиме, а најмоќните луѓе што владеат и што ги гледаме од Доналд Трамп, па и Путин, кутриот најбе. И јас да стигнам до него, верувајте, не е фалба, ми простите, јас сум премногу скромен, него добивам поддршка од свет преку интернет. Ми требаш, издржи, не сум сам, претседател. Вие сте дел од тоа и сите ние тука заедно, барем малкуте, дека светот на крајот некој предскажал. Армагедон е онаму кога го барав и Нострадамус, кога го читав пред 20 години, веројатно. Пак Македонците и лавот од Македонија, вели, ќе го избави светот, потпрен од големиот брат и исток и запад, во критичен миг, кај Армагедон ќе ја заврши мисијата на обединувањето на светот. А не Европа се обединува, па кутриот зајко кукурајко вика, 300-та место да ни остават на нас. Па ние сме први. Не треба ништо да ни дават. Ние даваме, само мораме да им го кажеме тоа, инаку ќе мислат дека сме раја која не знае ништо, а јас, ќе ми простите, не сум само поет, не сум само творец, не сум рок пророк, пред тоа бев искушеник, потоа бев проповедник, потоа бев пророк, а сега велат, ако се спасиш ти, ќе имаме пример како сите заедно ќе умееме да се спасиме. Во името на Отецот, Синот и Светиот Дух, во името на слободата, мирот и еднината, во името на ова вечно сонце што први ние го славиме до денес и последни, во името на ова вечна, во името на овој вечен народ. Со творештво, свест и љубов да славиме победа над зло, браќа, идниот пат кој ќе се собериме, макар на 30-то собрание, да славиме победа. Амин. Благодарам. Благодарам.